Imam šank, še po visoki na njega, sa improviziram. Aha. Tako, ama ne Pa mi je tak, zgodno samo prenaći, treba, ne mi je zgodno. sigurno imaš monitori i treba go vadiš laptop imam od. cel setup, da. E, tako da znam. Така се вика. А нај. Знам дека ќе кажеш сетап. Така сетап. Ја знам што значи. Скроз така. Колку сме си горди на домашниот сетап. Па два монитора, па докче, па сторич, па ваму да леле леле. Па сфатив дека ќе го правам. Немав маса и немав место каде да ставам голема маса и земав од некој биро, некој нарачав од оние 2000 денари биро, пошто уште не беше не бев договорен со жена ми како што ќе правиме околу ова и викам ја ќе го земам ова па ќе видиме посебно ако треба. Не, скапо ќе му најдеме место. И го земав, купив онаков од ергономикс, мислам дека се вика дечки кај нас сталак за држање монитор, за лаптоп тука, све опреми. Видов дека усвари бирово што го земав, тој сталакот се врзува тука нега. Така. И бирово беше споено, немаше како. Оу, немаш како ставиш? Звонам на комшијата, ти тоа кога земав, ја мораше да се спои тоа одма. Све да се намести, ден така стигна, начало да стигна у 5-6 дека завариш со работа, у 7 негде почна да склапам, видов дека нема. Комшија работи со дрв и он иначе у IT, само е, он е па, постара генерација. И он мислам дека во на фаза кај што више му интересно со столарија. Со столарија. И има помилен да викам. И му викам ајде салата жити се гутна бирова да ги сече. Не се чекори. А скроз. Кафе комшијата. Па не знам колку има 40 и тоа. Можда тука негде, може помалку 40-45 така негде. Тоа е па да зима ела тоа треба. Треба ми се чеме гутна бирова. Слушав те правев тоа. 8 и пол на тераса. Леле. Се чека дуката. Крива, правена и стечена, ако не знам да се брзам. Нешто. Леле. Сила тоа го направив на брзинка, иначе он си е добар. Не, ја му кажав да изгуши го побрзо, завршиме, не ми нема се гледа таму доле. А муаветов почна од оноа дека има онакви маси што се на хидравлика. И можеш на копче да си ги греваш и да си ги слушаш. Стоеш кадана. Ти можеш многу стоеш кадана, преш. Да, ја првпат у Германија бев на некој проект и таму влагам овој на канцелари, леле, да ми тоа ти доја желба, човече, каков хом сетап, ти да видиш офисот. Абе, играње со тоа дугмињата, нагоре, надоле, нагоре, надоле. Не може да се направи. Ама тоа све влече со себе, монитори се замисли 2x29 инчи нешто, човек метро и нешто ти е вака. Не. Па кабли, па чуда, па направено, пиц-пец. Ама па бе, джабе, тоа ќе окренеш еднаш два пати ќе постиш 10 минути и пак ќе седнеш на столченок. Демек, состанок ќе правиме, состанок каче никако не и состаноци се. Да, ја не можам да работам така. Еј, тема состаноци. Тема состаноци, што ти е ставот на тоа? Ставот, ми бајда кој ви на тебе, што ти е ставот. Што помалце, не знам, не откривам. Што помалце тоа по-добро. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Не знам, знаеш како се состаноци? Зашо сте толку се ежите од состаноци? Не? Е, ај пробај, ќе ти долови се. Не. Некомуникативни се батињата од... Не, тоа е окей. Ќе остам гостина да ти одговори. Кај мене што е конкретно со состаноци е... Мислам дека не е ни поврзано ни со IT. Мислам дека генерално е состаноци приказна, барем овака што пратам и под индустрија дека е истата приказна. Типот на... Млатење време, празна слава. Се губи доста време. Многу редко во случаевите се продуктивни. И ко тоа е тоа, едноставно знаеш дека ти е саат време што ќе изгубиш, а сутрак може да искористиш за нешто попродуктивно. И сега прашање, на пример, прашање секој од нас на колку состаноци треба да биде во една недела. Дали секој од нас мора да биде баш на секој состанок? Аха, тоа е. А тоа е тешко, мислам и самиот фирми го знаат тоа и сите, мислам дека сите буквално пробуваат некако како да ги скратат. Ама едноставно веда се доаѓа во некоја ситуација кај што пробуваш да ги кратиш, па сфаќаш дека не може, па пак се враќаш назад. Некад мора да се сретнат луѓе и да не е продуктивно, мора да се има состанокот за да се направи некој муавет, така да... Ама не е ни до кратењето, е уште еден момент што прави. Значи, ова е интелектуална работа. И бара фокус. Да. За фокус бара и leading time, односно, ако знаеш дека ова сега што ќе седнам да го правам, ќе ми земе 2 сата. Морам да знам дека тие 2 сата ќе ми бидат непрекинати. Така е флоуто да продолжи. Да. Ако знам дека за саат време ќе има нешто друго, ич не го ни почнувам. Да, баш така. Аха. И сега ако ти го исецкаат тебе денот со 4 состаноци, ама кратки се бе, дај само да се чуеме,
Тоа значи дека ја не гледам у денот кога ќе имам 2 сата да седнам на вас работа, мова. Да, да, да. Тоа е. Е, сега, може мој пак преференс, ама така е, едноставно е така, пак е човечка природа. Ич не се, зашто да почнам кога знам дека ќе ме прекинеш, така, а рефокусирање е да, уште потешко. Уште потешко да направиш. Да, и да сега, седнеш и да работиш само. Прво ти ја сецкаат продуктивността, второ, интелектуален труд ти е уствари, те плакеат за тоа. Да мислиш мислењето, не можеш ти да си го сецкаш така. А после за колку се уопште продуктивни. Ама стварно има, има фирми кај што се дешава, ја имам видено календари на колеги у состаноци. Од сабајле до, да, значи, од 8 до 5. И добро викам кога? У четврток имам од 2 до 4. Фри. Што има? За да работи? Тогаш да сработи. Абе, не ме забави. И стари работи со станоци. Викам, добро, некој друг у фирмава календаров го има ли видено? Кој кога работи, бе, човече? Бе, тоа викам работат со станоци. Да, Зависи колку долго време си у фирма, после некој време се стекнуваш со статус на одбивање. На неидење на состаноци. На неидење, на одбивање, на... Или имаш доволно силен збор и глас у фирмата да кажеш нешто во врска со тоа. Да кажеш, дечки, дај бе, што да правите, дај канцеловаш, што, на што ли чио. Ја од искуство имам видено дека у мојата сфера еднаш неделно 20 минути е доволно. Ма и тоа е многу. Посебно за така ако сте тим што знаете на што конкретно работите. Да, ако си тим веќе. Ако си више тим и знаете што како се работи, скрос можеш да поминеш со еден неделно. Еднаш неделно, ние толку се ние моментално, сега. Моментално работиме на некој продукт кај што баш сме онака тим и баш сме онака точно знаеме што работиме. Не, пошто знаеш како ја водам и тим што работи и delivery, па работиш и custom проекти, custom ствари, различни клиенти. Тоа знае да биде позахтено и да треба поише организација. А моментално работиме на проект што е баш онака еден производ, пробуваме да го направиме. И тука е, пак имаме некои состаноци, ама не е така напорно. Имаме, например, имаш дели од сабајле 10 до 15 минути максимум. Онака чисто да се прелета ако некој има, некојаш не е ни толку. Чисто ако некој е негде заглавен ептен да знаеме точно како е. И тоа е тоа, имаш у, како му дојде, не знам, у петок имаме некој полог состанок, ама у принцип не со тоа може да се работи. Ама тоа е еден, сега ако имаш други проекти, ако имаш и некој друг клиент, тогаш може да се наредат други. Да, со тоа што морам да кажам дека мене у фирма сме поприлично окей за тие ствари, пошо и основачите се релативно млади, така да мислам дека ова што правиме не е друга муаветов, само и они го прават исто тој муавет, сега и ниф им е јасно дека апсолутно нема потреба сите да бидеме на сите состаноци. Кога имаш скрос имаш слобода да одбиеш, да не идеш на состаноци, те вика некој да не идеш на состанок, пошо ако немам имам работа, ако немам ја што да додадам вредност на тој состанок, реално зашто би се... Или да дознаам од тој состанок. Да, или да дознаам нешто што е битно за тоа што работам моментално. Така да, тој аспект е поприлично добро моментално. Не се веќе каков проблем у фелата тоа. Има доста, тоа е сериозен проблем, ошо кажа Томе, као буквално имаш состаноци, мене ми се случува, и мене ми се случува тоа, ти имаш состаноци, цел ден ти е состаноци. И пази, тоа е, дека ќе седнеш нешто да сработиш, нема да седнеш. Нешто, мислам, друго. Пиши продуктивно. Проблем, а како си сплати? Плюс имаш контекст свичинг константен. Да. Од еден пошо са може тебе ти се поврзани тие состаноци, ама ако работиш на пример delivery за различни клиенти, тебе може да ти бидат да отрнеш денот. Да отрнеш денот у Пекинг, да завршиш у, мислам, не како клиенти од кај се, него буквално на како тргнеш од Пекинг, Мароко, ќе завршиш негде у Скопје. На северен пол, како буквално така може да ти се случи денот да ти изгледа. И тоа е баш онака захтено да завршиш со денот како потрошен целосно. Обручек си немал кога да јадеш. Е, потрошен си толку ти можеш да седнеш и препариран си, тоа е тоа. Унапред го гледаш денот, кој од овие состаноци ќе можам да сум и на мјут и без видео за да можам да јадам. Да. Свегаш, да, да, да. Нема камера, нема микрофон за да јадам. Да. Некато и тоа се дешавало.